Од Центарот за јавно здравје од Гевгелија велат дека нема опасност од ширење на заразната болест во оваа општина. Последните 2-3 недели не се регистрирани нови случаи на морбили во Гевгелијско. Бројката останува околу 18, како што беше пред еден месец кога се прогласи епидемија во повеќе региони во државата. Доктор Сашо Лумчев од Центарот за јавно здравје вели дека дали резултатите и резултати мерките кои што ги превзеле како забрана за престој во градинка на невакцинирани деца. Од почетокот на епидемијата до сега вакцинирани се меѓу 70 и 200 невакцинирани деца, односно сите родени после 2013 се вакцинирани. И во моментов се врши редовна вакцинација со МРП вакцината.